Денес во Штип се одбележа 35 годишнината од смртта на поетот академик Ацо Шопов, еден од основоположниците на современата македонска книжевност. Неговата прва збирка песни, која датира од 1944 година, е прва книга на македонски јазик објавена во Слободна Македонија. Бил председател на Друштвото на писателите на Македонија и негов член од основањето во 1947 година и член на Македонската академија на науките и уметностите од незиното основање во 1967 година. Ацо Шопов беше и амбасадор на Социјалистичка Федеративна Република Југославија во Сенегал во периодот од 1971 до 75 година. Букети цвеки и пригодна реч утринава имаше пред спомен бистата на Шопов во Штип. Неговиот раскошен и широк опус на пишување траеше цели 40 години. Почна шеговито, завршува трагично. Творештвото на Ацо Шопов е враменето во пет пишувања со 12 прозни збирки, раскази и прозни состави, поет на тишината, зошто и животот и умирето го помина ненаметливо. Песните на Ацо Шопов ги услушуваме и ги чувствуваме како благо ветре ни целото тело во тишина. Едноставно тишината можеме да ја услушаме во неговите стихови. Ако носиш нешто неизречено, нешто што те притиска и пече, закопај го длабоко во тишина, тишината сама ќе го рече. Во рамки на манифестацијата во чест на поетот Благој Самоников, поет и современик на Шопов, денес ја промовираше својата 17-та поетска збирка «Непродзирна светлина». Поезијата е, значи, насекаде во човекот и од таа гледна точка таа е пред се човечки феномен. Како што Ацо Шопов во своето дело успе комплетниот свет, кој секогаш предмет на поезијата, да го редуцира до една негова есенција, што ние ја препознавме како тишина, и тоа е лајтмотивот на неговото поетско дело, сега, 35 години од смртта на поетот, ние промовираме една книга од еден негов следбеник, кој што светот, ете, го редуцира на еден поетски начин, го сведува на светлина. Како што Шопов во својата поезија го сведува светот на тишина, Самоников го сведува на светлина. Ова е долготраен и макотрапен поетски процес кој покажува еволуцијата на авторот, кажа Андоновски на промоцијата на најновото дело на Самоников.